Традиционално во пресрет на новогодишните празници, а и во пресрет на последното коло од есенскиот дел на шампионатот, навивачката група Лозари организира крводарителска акција. Годинава која по ред? Девета. Инаку Дарко Ѓорѓиев, член на Лозари. Да. Даре, како тече акцијата? Акцијата почната сабајле од 9 сатот, тече во полнег, граѓаните масовно присуствуваат. Моментално може да кажам дека над 65 единици имаме собрано, така да до 4 сатот мислам дека ќе надминеме нашата граница и ќе поставиме нов рекорд. Нов рекорд, некаде околу 90 крвни единици беше. Па 80. 81, да. Кажи ми вака, јас најавив дека во пресрет на последното коло од есенскиот дел, Тиквеш еве три средби непоразен, ќе останеме ли непоразени во сабота? Не само непоразени, туку со победа. Час да окружиме оваа полусезона. Кај што знаете дека од сабајле како кој дава крв, му даваме карта за присуство на стадионот. Така да сите од Кавадарци се поканети да присуствуваат и мислам дека победа не ни бега. Само да не се погоди времето? Времето и да не се погоди, и се погоди, нема зима за нас. Добро, Лозари се и да врне, и да вее, загарантирани на истокот. Да. Кажи ми, продолжувате со крводарителската акција наредната година? Традиционално, додека не има нас, додека постоиме, ќе има крводарителска акција. И не само тоа, вие сте забележливи на ред други активности низ градот, без разлика дали станува збор за одбележување на празници. Наш е градот, мора да го чуваме. Јас само да ви посакам се најдобро. Се гледаме во сабота на трибина, како што вие милувате да кажете. И се надевам дека, ете, во сабота ќе прославиме ем победа, ем успешна крводарителска акција, девета по ред, повторувам. Се надеваме. Се гледаме трибина. Бензинска пумпа, ДМД Оил.